Со средства од Министерството за образование и наука и Општина Кочани, во Средното општинско училиште Љупчо Сантов се заменуваат старите со нови ПВЦ прозори, со што ќе се придонесе за енергетска ефикасност и естетска уреденост на ова средно училиште. Тоа е активност која што е во завршната фаза и инвеститорот веќе ги достави материјалите кои што ќе бидат употребени во реновирање на фасадата. Така што очекуваме по завршувањето на првомајските празници од понеделник да почнат и градежните работи на обновата на фасадата, инсталирање на термичката заштита и се надеваме до крајот на месец мај училиштето ќе блесне во нов лик, во ново светло. Паралелно со овие активности течат и активностите околу реконструкција на покривната конструкција на доградбата и на спортската сала. Тоа се активности кои што имаат предвидена динамика, сега за сега сè е во најдобар ред, иако, како што реков, времето не оди баш во прилог, ама се надеваме дека заклучно со месец мај или барем до крајот на наставната година, училиштето ќе може да се представи пред јавноста, пред граѓаните, на општо задоволство на сите во едно ново светло, со еден нов лик. Градежните активности се одвиваат според предвидената динамика, иако временските услови не им се наклонети на градежниците. Средствата кои се наменети за проектот изнесуваат 13,5 милиони денари, а се обезбедени од Министерството за образование и наука во соработка со општината.